Девет во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ и 11 ученици во гимназијата „Љупчо Сантов“ полагаа екстерно тестирање во август. Толку ученици не положиле во јуни, кога се полагаа екстерните тестирања. Во гимназијата сите ученици го положиле екстерното. Слична е состојбата и во „Гошо Викентиев“, каде има само еден приговор. Од екстерното, учениците што полагаа во августскиот испитен рок, кои од оправдани причини не се јавиле во јунскиот испитен рок, полагаа и сите успешно положија. Во нашето училиште полагаа девет ученика, со што имаме еден приговор за неиспратени материјали, дополнително ќе биде разгледан и најверојатно истиот ученик ќе положи, и дел од учениците кои заминаа во странство и не се овде и не се јавија на полагањето. Се работи за бројка од три такви ученика, веќе препратено до надлежните органи за известени за новонастаната ситуација. Инаку, на 21 и 22 август се полагаат интерните предмети, додека презентација и одбрана на проектната задача е од 19 до 22 август. Од државната матура пак резултати сѐ уште нема, истакнуваат од училиштата. Треба да се напомене дека и годинава нема казни и награди, туку само советодавни обуки за најлошо рангираните наставници од екстерното, а предвидени се и глоби за сите одговорни лица во образовните институции и во државните органи доколку не постапуваат согласно одредбите на законот.